Deepfake или реалност? CyberShake – дискусия за млади в среда во Скопје. Енергетската транзиција ќе не ослободи од јагленот, загадениот воздух и од увозот на струја. Собранието ги изгласа законските измени за студентскиот оброк. Здраво на сите и добре дојдовте во новата епизода на Вестите за млади Шорткат. Јас сум Гоше, а ова се најважните настани од изминатава недела. Како да ги препознаеме лажните видеа, аудио содржините и фотографиите кои шират дезинформации на социјалните мрежи? Кои алатки треба да ги користиме за да ни помогнат да одредиме кои содржини се создадени од вештачката интелигенција, а кои се автентични? Ова е темата на настанот CyberShake, дискусијата за млади со наслов Deepfake или реалност, што ќе се одржи во среда со почеток од 18 часот во Култур во Скопје. Говорници ќе бидат Бојан Стојковски, главен и одговорен уредник на порталот IT.mk, Иван Чорбев, професорот Финки и Мери Јордановска, заменик главен уредник на Метамък. Покрај дебатата и дискусијата на овој настан, учесниците ќе имаат можност да ги тестираат своите вештини за препознавање лажни видеа создадени со помош на вештачката интелигенција, кои се широко распространети на социјалните мрежи, па дури и во медиумите, и кои имаат за цел да шират дезинформации. Исто така, ќе има и доделување на награди. Не ја пропуштајте оваа можност. Замена на јагленот со чиста енергија, особено од сонцето кое го имаме во изобилие, е една од главните заложби кон кој цели земјава на полето на енергетиката. Во прилогот што следува, ќе зборуваме за транзицијата на секторот кој се смета за еден од најголемите загадувачи на воздухот и емитер на стакленички гасови. Праведна и зелена енергетска транзиција е приоритет кој Северна Македонија си го постави и со кој се приклучи кон напорите на Европската Унија за јаглеродно неутрален континент до 2050 година. Исфрлањето на фосилните горива од енергетиката. Очекуваме да го намали увозот на електричната енергија, да ја подобри енергетската ефикасност, да го намали влијанието на климатските промени и да го подобри квалитетот на воздухот. Она што особено се очекува од зелената енергетска транзиција се коренити промени за Битолскиот и Кичевскиот регион, каде се наоѓаат најголемите енергетски капацитети што користат фосилни горива. Првите проекти се веќе најавени за годинава, а парите од 85 милиони долари се обезбедени преку Климатскиот инвестициски фонд. Елена Николовска од Екосвест смета дека изборот какви проекти ќе бидат реализирани треба да зависи од потребите на локалното население. Поставата административната процедура. Значи, дефинитивно потребни не се ние што ги зборуваме ние цело време канцеларија во секоја општина, кој што кој со еден човек работам, кој што ќе биде достапен да објасни на граѓаните како може да инсталираат фотоволтаици на својата куќа, што тоа ќе значи финансиски, да им се обезбедат финанси, нормално, студенци да им се обезбедат, бидејќи не сме толку мокни како држава се, што секоја домакинство се инсталира фотоволтаици на кровот. Според студијата на Екосвест и Ману со подршка на The Nature Conservancy, ако изградиме фотонапонски и ветерни централи на деградираните подрачја, ќе се произведе двојно повеќе електрична енергија од тоа што сега троши целата земја. Александар Дединец, автор на студијата, смета дека енергетските проекти важни за зелената транзиција ќе може да се реализираат на точно одредени локации кои нема да ги загрозат биодиверзитетот, природните живеалишта и плодното земјоделско земјиште. Дојдовме до податокот дека на Македонија може на најповолни локации да се изгради некаде околу 60.000 мегавати соларни електрани, односно на најдобрите локации, без заштитените зони, ако ги спичиме, без локациите каде што сега се искупуваат минерални суровини и така наточе свето тоа, ако се тргне на страна, некаде околу 11.000 мегавати соларни електрани може да се изградат во Македонија на необработливо земиште. Со 74 гласа за и ниту еден против, минатата недела собранието ги изгласа измените на законот за субвенциониран студентски оброк со кој се предвидуваат новини во однос на искористувањето на средствата од оваа државна мерка. Согласно измените, доколку студентот не ја искористи дневната сума за студентски оброк, тој нема да ја изгуби истата како досега, туку средствата ќе може да ги користи до крајот на неделата, поточно до сабота. Така на специализираните картички за 6 дена во неделата студентот ќе може да акумулира и до 840 денари, односно секој ден по 140 денари. Измените на законот за субвенциониран студентски оброк беа предложени по иницијатива на Универзитетското студентско собрание на УКИМ. Новиот начин на користење на средствата за оброк ќе почне да се применува од 1 март.
Со ова го закружуваме ово неделното издание на Шорткат. Пишете ни на Инстаграм или ТикТок, ако имате сугестии или предлози, и читайте рубриката CTRL за namedia.mk. Се гледаме следниот четврток. Поздрав!